СДСМ, додека Артан Груби ги правеше овие криминали, молчеше, одобруваше, не смееше ниту да помисли да го прекори, а камоли пак да има кривична пријава. Денеска, кога ние сме на власт, Министерството за внатрешни работи поднесе кривична пријава против Артан Груби, Перпарим Бајрами. Во истата кривична пријава е и поранешниот премиер и претседател на СДСМ Ковачевски, претпоставувам од тука им е и стравот и паниката. Од друга страна, само пред неколку дена, односно месец дена, на 9 јануар, СДСМ го поддржа кандидатот за градоначалник на ДУИ во Гостивар. Како тоа, ние имаме договор, а СДСМ јавно поддржува кандидат за градоначалник, кој што сега е актуелен градоначалник, и заедно со него ги делат колачот од власта во Гостивар, каде што имаат и таму заменици директори и сѐ она кое што се договориле. Како ние имаме договор со ДУИ, кога Филипче потврдува во неколку наврати дека имал средби со Али Ахмети, а ние такви средби немаме. Како тоа ние имаме договор со ДУИ, а пратениците на СДСМ пред само неколку дена, на 18 февруари, гласаат закон предложен од ДУИ за воведување на двојазичност за полагањето на возачките испити. Значи, тие гласаат закони на ДУИ, ама ние имаме договор. Сега малку треба тука и логиката да ја ставиме на преден план. Добро.